Ивица Вучевски е назначен за нов началник на секторот за внатрешни работи Штип од страна на техничкиот министер за внатрешни Панче Тошковски. Секторот во Истокот беше на списокот на новиот министер, кој содржеше општини каде тој ги менува началниците на секторите или одделенијата за внатрешни работи. Вучевски доаѓа на местото на началникот Боби Гедиоски, кој пак сега е дополнителен заменик на началникот на СВР Штип. Тошковски има законско право да избере 15 позиции за распоредување на свои кадри. Техничката влада одобри 14 од 15 позиции, а едната, предлогот за нов началник на СВР Тетово, беше отфрлена без образложение. Од матичната партија на Тошковски истакнаа дека за тетовската полиција ќе биде избран кадар во координација со градоначалникот на Тетово. Кадровските промени се законско право на техничкиот министер за внатрешни работи, за да обезбеди оперативно функционирање на министерството до изборите, односно додека му трае мандатот.